Денес ќе присуствуваме на презентирање на нацрт документот за план за управување со животната средина за подпроектот Планински велосипедски рај во Источниот плански регион, кој ќе послужи за аплицирање на Источниот плански регион за добивање грант до Светска банка за добивање на финансиски средства за реализирање на проектните активности кои што се во рамките на проектот за реконструкција на велосипедски патеки во Кочанскиот регион во должина од 35 километри, обнова и реконструкција на планинарскиот дом во Пониква, реконструкција на постоечкиот паркинг простор во истоимениот локалитет и асфалтирање на велосипедската патека во Штип, во потегот Штип до село Радање кон локалитетот Баргала во должина од 5,7 километри. Целта е да се подобри инфраструктурата во насока на развој на планински и алтернативен туризам на овој источен плански регион, да се привлечат повеќе домашни и странски туристи, да се подобри локалната економија, да се промовираат локалните производи во двете општини, да се зголеми вработеноста и целокупната економија во источниот плански регион.